Скрыли слезы на плавчину. Я с Благо Касторов, работам како графички интерфейс дизайнер. От Силус Академията си тази предам веб дизайн, интерфейс дизайн, графички дизайн и слично. И си търгам технологии, што ги има на разполагане в момента. Днешното предаване ќе ми биде за графика на интернет, односно Bitmaps. Е сега, вие сите сте од Финки и од Детата и од Помоко, или само од Детата. Как ви дае? Най-вероятно сите доаѓате од, да кажеме, софтвер инженер, програмер, девелопер и така натаму. Треба да знаете дека заврши ерата на десктоп компјутери и десктоп монитори. Од сега натаму и од 2012 наму, и ако нема апокалипса, има апокалипса за десктоп компјутери. Значи, почнавме од компјутер на маса, се преселивме во компјутер во рака. И таа е голема парадигма која што се смени, и особено ако размислуваме во аспект на веб и интернет. Зошто е тоа важно? Затоа што вебот е единствената платформа во моментов која што може да ни даде крос девайс и крос платформ. Нема никакви ограничувања од оперативни системи. Без разлика дали имате Unix, GNU Linux, Mac, Windows оперативни системи, Android, кој да е? FreeBSD. Секако имате вие интернет прелистува, че секако може да отворите веб сервис или веб апликација. Затоа во моментов интернетот како HTML и како CSS и како JavaScript и како PHP и како сите скриптни јазици што ги има, што постојат денес кои што може да се користат и нескриптни, сите овозможува некакво прикажување, слика или некаква мултимедијална содржина на интернет. Е сега, со тоа што се смени парадигмата за да може да имаме различни екрани, различни големини и различни резолуции, се смени начинот на кој што дизајнираме и мислиме во врска со интерфейс. Ако, например, размислувавме до вчера по резолуција за дизајн, да кажеме, на една веб страна, 800 на 600 пиксели, 1024 на 768 пиксели, тоа веќе не е само десктоп. Значи, сега имаме таблет, кој што е од 728 на 640, нагоре и надре. Имаме смартфон, кој што е од 540-640 надоле, 480, 320 на 480. Значи, не можеме веќе да размислуваме во дизайн, особено за графика, само во една резолуција. И да размислуваме за лого, и да размислуваме за мапа, и да размислуваме за слика, и за мени, и за навигација. Веќе се секогаш мораме да размислуваме за барем 3-4 контекста на различни екрани. Освен што се смени начинот на кој што размислуваме за дизайн, за тоа што имаме различни резолуции, веќе немаме една иста резолуција, и особено кога размислуваме во крос скрин или универзален екран, универзална резолуција, пак имаме недостатоци кои што самите слики, самата мултимедија не го ограничува. Например, не можеме да отвориме слика од 480 на 320, по големина од 1024 на 768, затоа што самите пиксели во сликата ќе се зголемат. И сликата ќе излезе како да гледате билборд од метро и пол. Што значи не е добро. Има неколку решенија кои што почнаа да се случуваат на сцена, особено со концепти како responsive web design, mobile first, smart images, responsive images, и овие концепти овозможуваат дизајнерите и програмерите да можат да изведат нешто кое што може да биде универсално за сите уредите. Векторската графика ни помогна многу во тоа, особено SVG, кое што потекнува од XML и FOSS изражението, и тоа овозможува на
да кажем, палета на, на изцъртана графика, която е флексибилна. Може да се представи на телефон, може да се представи на таблет, може да се представи на десктоп и пак ти изгледа перфектно. Без никакви кръзаници, без никакви изместувания, все да, да тече както ще трябва, директно XML се изцъртува в самият браузър или при листовач и го надминува проблемът за cross-device или cross-платформа. Е сега, що правим с сликите? Сликите са всъщност най-големият проблем в момента, додека не найдем решение, както ще, например, се опитва на Google да стават Webpack или Webpack слики или измислят нови. Познатите вече, може би ги знаете, може би не, може би не. Познатите формати на Bitmap, що може да ги найдете на интернет, са JPEG, PNG, GIF и евентуално някои версии от PNG 8, PNG 24. Но тие три видови на графика може да я найдете на нет. Защо? Затова, що, например, JPEG е най-добра компресия на графика, дава възможно повече по-голема костина на, на информации и в то време може да прикажете и градиенти, може да прикажете и сенки, бои, било какви, например, фотографиите сите се налагат в JPEG. Затоа што е най-възможно во таква слика, во таква компресия, со минимална резолуција, да кажем, или минимална тежина, да прикажете голема информация. Како што се, например, фотография од Камени мост, или, не знам, било каква пейсажна фотография, кога што има изключително много бои внатре, кога што го зголемуваат нивото на тежина на самата слика. GIF, здравото са 256 база на бои, и тук има мала мощност да се прават, да кажем, някои си ефекти, како, не знам, сенки, градиенти. И тежко е да се користи GIF, например, на нет, особено за фотография, но за това може да се користи за лого. Може да се користи за некой фон, който не го не имате, или некое копче, или некоя си, не знам, измислена линия, която може да ви направи некоя си повторување, па кое што ќе ви възможи да направите некој вид копче или навигација. И GIF-от обично е, се користи како пропрат на графика. Та не тоа ги здраво за готово, како JPEG. Например, ова лого, ако ставам сега GIF на веб или на веб страна, не можам да го е минувам големината. Единствено можам да го е намалам. Ама пак создавам риск за тоа што се гледа таа пиксел от кога се прикажува на монитор, например. Ако се намали резолуцията и сега, например, ако имате решетка от пиксели, било каде, ако се намали некоя слика и дойде самият пиксел да не се представува ни с цяла коцка в пиксел, негде упала, тогаш се случва кръзаница да видите. И ова е неквалитетно. Неквалитетно е за това, що още не сме стигнали, да кажем, с графика, която GIF-ът може да ни я даде, а при тоа да биде прекрасно за око или ретина. PNG исто така е формат, който е измислен специално за интернет и така и се вика. Network Graphic. И самият PNG овозможува алфа канал, како што е GIF. Но GIF-от има проблем с придържуване на алфа канал. Алфа канал е транспарентност. Например, ниво на транспарентност от 0 до 100. И той се нарекува алфа канал. PNG, кои има той алфа канал, и овъзможува транспарентност на ниво, да кажем, комплектно да няма нещо, било какъв пиксел на това место, къде ще е алфа каналът, или ниво от 0 до 100, да кажем 30-40, къде ще се гледа веке някой вид опасити. Е, сега, и PNG пак не ни дава тази целовкупна, не ни дава целовкупно решение за какво да го прикажем това на мен. Особено ако имаме пиксели. Да имаме текст, да имаме видео, да имаме аудио, да имаме било каква векторска графика. Тие сите формати ни овъзможуваат нивни посебни атрибути, посебни пропертиси, свойства, кои што можем да ги користим, за да ги прикажем на нет. Со сликите имаме проблем. Што се случва? Освен што имаме галерии на интернет, имаме
слики, кои што се користат за profile picture. Имаме слики, кои што се користат за cover picture. Имаме слики, кои што се користат за icons. Имаме слики, кои што се користат за buttons. Значи, на сега, сакале или не, мора да користиме слики. Е сега, ако размислуваме како дизайнери, дизайнери, како мене, например, или било кој друг дизайнер, сега ваш почнува од най-тежкиот дел во дизайнот. Каде ќе биде навигацијата, каде ќе биде логото, каде ќе биде сликите. Ако размислувате како програмер, или некој што иде од, што доаѓа од, да кажеме, софтверска, развојна софтверска апликација или развојна софтверски сервис, секој што размислуваат како графиката може да исцрзнат предходно пред да биде дадено, че не може да биде слика. И кога би имало слика, секој што размислува како таа е најоптимизирана за да ја прикажат. Денеска, предавањето е баш околу приспособливи слики и техники и употреба на слики во на различни резолуции и барање на универзално решение. Сега за сега, концептите како responsive web design, кои што доаѓаат од школите на Джефри Зелман, Питер Маркута и слични, сите тие, го потикна ова движење и се создадува и неколку такви заедници на интернет, кои што се викаат responsive images communities и responsive web design communities, кои што возможуваат баш така размислување на дизайн, на интерфейс, особено за веб, кој што овозможува универзалност. Било каде на било кој уред да отворите вие веб страна, веб сервис или веб апликација, сигурно ќе добиете контекст во кој што го самиот уред ќе се прикаже како што треба. Значи, нема да имате потреба да сумирате или да барате кај е тоа текст или што е таа точка, тука автоматски ви се прилагодува самиот дизайн од апликацијата на самиот уред или интернет страната или било што. Таа е веќе спремна. Е се, ако го зборуваме за слики, имаме неколку фактори кои што се ризични во врска со прикажување графика, особено на преносни уреди. Уреди кои што имаат Wi-Fi или кои што имаат 3G, интернет конекција, GPRS, било како. Кога прикажувате слика на мобилен, ако таа слика, например, изнесува над 200-300 килобита или килобайти во тежина, особено во килобайти над 300-400, автоматски имате некој вид лаг кој што чекате да се сигне да слика на вашиот телефон. И сега, да, тоа е проблем. Затоа што кога правите некој сервис или апликација и давате на корисник, особено во ера на user-centered design, каде корисникот ја има главната улога, а не самиот алат, и самиот корисник. И вие го трошите времето на самиот корисник и имате време секунди. Немате минути, немате саат. Ако во првите 5 до 10 секунди со вашата апликација не го задржите вниманието или интернет страна или веб сервис, не го задржите вниманието на корисникот, особено кога е користнички центрирано, некој што го користи тоа, конзумер, доаѓа го отворат вашиот сервис, и ако не го задржите вниманието во првите 10-15 секунди од тоа што го нудите како услуга или како сервис, го губите тој клиент. Значи, дори и апликацијата која што ќе ја најде после вас на друго место што е слично на вашата или веб страна која што ги дава сличните услуги, вие немате веќе што да му дадете на тој човек. Плюс тој човек ќе раскаже на своите пријатели, другари, колеги. Значи, губите, освен од него, имате мрежа од луѓе кои што исто така би ја заборавили и нема да ја користат вашата апликација од самото сугестие на тој што прв стигнал до неа. И сега замислете во таква ситуација вие да чека тој корисник, да кажем, повеќе од 10 секунди за да му се сигне една слика на телефон или на таблет. Не смеете да си го позволите тоа. Затоа се појавија повеќе решенија. Постојат решенија кои што имаат серверска база, односно се решаваат на сервер. Овие решенија користат JavaScript, PHP или Perl, Python, било кој јазик кој што има серверски скриптен јазик кој што дава серверски услуги. И на пример, JavaScript го покажува го мери екранот на кој што или мониторот на кој што кој користи уредот
се создаваат нови верзии на сервер и според големината на уредот се симнуваат тие слики кои што се создале од PHP или од некој друг јазик во позадина и ги прикажува на самиот уред. Например, ако имам слика од 1024x768 некој на сервер и таа слика е преголема за на телефон да се отвори, колку и да биде флексибилно, колку и да биде флуид. Штом уредот ќе... Штом JavaScript ќе го измери уредот, ќе му каже, например, имате 480 пиксели ширина на уред, автоматски во позадина се создава нова слика која што 480 пиксели е во ширина и автоматски полесно се ја добивате на екрана. Тоа е едно од решенијата кои што се случуваат на сервер. Другите решенија кои што се случуваат директно на клиентска страна обично користат CSS и HTML. CSS решенијата може да бидат мешани, а во зависност од тоа ако користите некој фреймворк. Доколку тие решенија што се со HTML користат HTML5 и се прилично нови. Зошто и како програмер треба да размислувате веќе во контекст на користење и контекст на дизајн? Затоа што тоа што го прикажувате вие, таа содржина што ја прикажувате и тој интерфејс што го давате, тие треба да бидат некако структурирани визуелно, да може тој што го чита да постигне комуникација со самата апликација. Знаеш, имате и рима, апликација комуникација. Како и да е, ако вашиот контекст на тоа што го давате како услуга не е јасен, не е разбирлив, имате исто така информација која што не знаете како или не можете да го ја пренесете на вашиот корисник. Одамна решено е тоа дека треба да се користат колони. Колоните ги имате насекаде, уште од времето на првите религии кои би испаднале, самите монаси и не знам, калугери пишувале во колони, самите книги кои што и библиите први што се напишани се пишувани во колони. Зошто? Затоа што е полесно да се уреди колоната, типографски може да се уреди полесно, значи може да се даде, да кажеме, некоја тежина на текстот која што визуелно држи. И исто така, кога цртате нешто внатре, кога додавате некоја графика, таа може лесно да се смести. Ако размислувате во колони, можете лесно да најдете место на сликите ваши што ја користите во тие колони. Например, ако отворите некој вестник или списание, сите вестници и сите списания се дизајнирани во колони. Дневен вестник има до 4-5 колони. Списанија, Убавиме и здравје, Теа модерна, сите имаат по 2 или 3 колони. Вака изгледаат тие колони. Така? Значи има некој текст, наслов, body текст и некој слика. Има и вакви решенија, кај што секоја колона, сликата, не ја надминува големината на колоната. Значи, решенија кај што е вградена сликата во самиот текст и решенија кај што сликата ја зафаќа големината колку што е колоната. Овие решенија се едноставни за тоа што можете да размислувате во различни ширини на екрани. Без разлика дали работите дизајн или не. Почнувате да размислувате флексибилно, како една цевка, да кажеме, ако ова е една, две, три колони, сите овие три колони се создадени една сама за себе. И секој дизајн тука има контекст за самата колона. Например, ако среднете архитект и го прашате како ја дизајнира кваката за вратата, не може да ја дизајнира само кваката. Може да ја дизајнира кваката во контекст на целата врата. Затоа што само квака не имаше работа, треба да има нели врата. И самиот дизајн ја прати колоната. Значи, оваа колона се вика CSS Educative and Development Center и овоа лого и овие пропорции тука се правени за оваа колона. Исто факултет за информатички науки и компјутерски инженерство. Припаѓаат на оваа колона. Значи имаме да кажеме две, три колони. Колоните овозможуваат полесна манипулација со сликите и полесна манипулација со текст. Типографијата полесно се уредува со колони, особено колоните се препорачливи за типографија и кога користиме на веб исто така има и responsive typography. И за слики, за bitmaps имаме responsive images или прилагодливи слики. Ако ќе размислуваме во колони, можеме да видиме дека
имаме различна големина на дизайна. Овој дизайн кој што би бил широк, сигурно е да кажа за некој LCD widescreen, кој што да кажеме дава резолуција на 1900 на 1900 пута 1080. Таблет компјутерите има прилично помала димензија и тие се да кажеме наследниците на 800 пута 600 или 24 на 768. И оно го возможуваат пак некоја одредена големина која што е прилично видлива, овозможува ширина, висина, но си го носите во рака. Со вас е цело време. Значи, и самиот интерфейс за него и графиката треба да се вземе во обзир дека е бежичен уред. Уред на кој што му треба бежичен интернет. Кој што би бил 3G, Wi-Fi, GPS, така на Edge. Кога станува збор за мобилни, е најризично. Најризично е за тоа што секако треба да размислувате за оптимизација на графика, секако треба да размислувате за оптимизација на типографија и знаете дека имате прилично слаб интернет најчисто. Кога размислувате во колони, овие решенија можете полесно да ги постигнете. Иако сте програмери или дизајнери без разлика. Вака знаете дека овој монитор може да се одржи 3-4 колони во вашиот дизайн. И ако имате слика, знаете дека таа слика може да биде и цел екран да го покрие, да кажеме да самата слика да е 1600 на 1200 пиксели или 800x600, ама знаете дека сликата не може целиот екран да ви го покрие освен ако не е позадина или галерија со фотогалерија или на некој артист, уметник кој што си има портфолио и презентира некакви слики кои што битно е да бидат во огромна големина. За таблет компјутери логиката е малку слична со мобилните уреди, особено со смартфонс, кои што имаат, да кажем, 320 на 480 минимум резолуција. Но единствената графика е сепак дискутабилна, особено кога станува збор за Apple. Apple имаат Retina дисплеј. Retina дисплеј е 1:2. Значи, ако направите вие слика за iOS, таа слика ви е, да кажеме, 320x480, затоа што сите телефони минималната резолуција им е таа. Во iOS се сретен со проблем за тоа што во Retina дисплеј се прикажува 640x480. Не се прикажува 480x320. Значи, самата резолуција iOS ја прикажува 1:2. И тоа е уште една работа која што треба да ја знаете. Значи, кога ќе направите некој уред кој што знаете дека ќе се отвори на телефон, или најдете backdoor варијанта која што ќе ви однесе на iOS посебно и ќе ви даде поголема резолуција, или направите слика која што ќе ги покрие сите уреди, вклучувајќи ги iOS. И кога размислувате за графика, секогаш размислувате од 3-4 различни големини на екран. Тоа е најважно, затоа што само така ќе имате пристоен изглед на вашата апликација и истовремено добра комуникација со вашиот корисник. Што е најбитно? Популярни техники. Техниките ги спомнав, особено прилагодливи слики, таа е најдраматична техника затоа што вклучува повеќе информации и повеќе инволвираност. Вклучува програмери, вклучува серверско работење и вклучува клиентско работење. Како што спомнав, прилагодливи слики или adaptive images користи JavaScript за да го измери екранот, праќа информација до сервер, ви треба база на податоци како Apache, MySQL, сите сервисни LAMP услуги кои што ги дава еден сервер. Таму се случува директно креирање на сликите. Значи имате една слика, да кажеме, со резолуција од 1024x768, ја праќате информацијата на сервер, серверот кажува да, овој уред ми е 728x640, и ја креира сликата во ширина од 728. Значи нова слика креира од таа што веќе ја имате на сервер. Ја чува во кеш, и ако случајно пак го отворите истиот сервис или истата веб страна одговорен од истиот уред кој што претходно сте отворил, ќе ви отвори истата слика. Овој метод или техника има неколку проблеми. Прво, што се случува ако немаме JavaScript на телефонот?
блокираме. Нема да знам колко ми е уредот и нема што да опратам на PHP, за да ми направи нови слики. Што кај се случи ако интернетот е слаб и не прати информација на сервер, не стига информацијата на сервер за да ми креира нови слики? И што се случува ако е слаба врската за тие слики да стигнат назад на мојот уред? Значи, многу проблеми може да се јават со овој метод. Добар е ако имате галерија со слики и сакате одеднаш да креирате 10-15 слики. Adaptive Images ќе ви се најде. Ама треба да имате огромна база на слики и да обслужувате по огромна база на уред со тие слики. Во тој случај ви одговара оваа опција. Другите опции не ви се препорачува да се користат прилагодливи слики. Втората техника е да преминуваат реалната големина која што се прикажува на самата веб страна. Што значи тоа? Например, ако на страната имам слика која што е, да кажеме, 640 на 480 пиксели. И таа се прикажува толку фаќа во текстот, толку е ширина, толку е големината, нема ни кај да оди. Самата слика не е 640 на 480. Сликата би била 1024 на 768. Или 1024, или 1280 на 1024. Значи, самата слика е по-голема од реалното прикажување кое што вие го имате на монитор или на екран на било кој. Со тоа се овозможува и да смените вие, да кажем, од мал уред на голем, и од голем на мал, и среден, таблет, интерфейс за телефон. Сликата нема да изгуби никогаш на квалитет. Таа ќе се биде голема, затоа што е голема, но со самото тоа што се прикажува во помала големина, ќе овозможува одреден квалитет кој што ќе ви ги покрие сите уреди. И тоа е супер позитивно е да имате една слика. Само да прикажувате, на пример, содржиме на блок или about us или некде текст кај што има само една до две слики кои што да кажеме може да тежат до 500 килобайти. Што ќе се случи ако имате десетина слики? Нема да ви се отвори, затоа што ќе тежат 2 мега тие десетина слики вкупно. Затоа што ја надминуваат големината која што е барана од нив. Исто така, може да се јави проблем со интернет, да не можете да ги симнете тие слики. Иако не се многу тешки, да е една. И исто така, доколку немате CSS пристап во самиот браузер или се случи некоја грешка во прикажувањето на интернет страната, тогаш таа слика може да ви се отвори цело. Ризичен модел на техника е овој, особено ако е exceeding, значи ја надминуваат реалната големина во која што се прикажуваат на веб страната, quick fix е, ама е доста ризичен. Затоа што ќе ви овозможи cross device. Самата слика е голема и овозможува различна димензија и различна ширина на екран да се прикажа. Ама што ќе се случи со проблемите? Ризично. Особено со тежината, затоа што таа секој ќе биде потешка отколку што е потребно. Fluid или Flexible Images е техника која што овозможува сликите да од одредена димензија да може да се адаптираат по ширина. Например, ако имате екран кој што е 22 инчи, и тој екран има слика која што е одредена големина и фаќа дел од текстот, пример, во. Кога ќе дојде тоа димензија каде што веќе се намалува таа димензија, например, на таблет или на телефон, сликата ја взима димензијата на родителот во елементот кај што припаѓа и се намалува според полоната, колку што е широка. Значи ја взима 100% ширината на таткото. Таа димензија овозможува флексибилност. Сликите да се однесуваат како да се течност во самата колона. Колку си е широка колоната, толку си се зголемува од одредена димензија. Оваа техника денес ќе ја презентирам за да ви стане поесна, затоа што е едноставна и овозможува близкост на ResponsiveNet и Responsive Images. И добра е да се користи од било кој било каде, на било кој уред. А што е разликата со колоната? Ова е ја преминува големината. Например, ако ова лого овде е, да кажем, 80 см, реалната негова големина е 100 см.
и самата големина, која што се прикажува на самата веб страна, не е реалната. Тука е по-голема. И во това случаи се прави снимките за сите кои да се номерираат. Да. Поинтата да си флексибилни слики, што ако реалната големина на сликата во веб страната е 800 на 600, тогаш таа се останува 800 на 600. Не е 1024 на 768, па да се прикажа 800 на 600. Виж тачки. Самата слика е 800 на 600. И кога ќе дойде да кажем от димензија 728 на 640, таа автоматски го сима, ја взима димензијата на родителот и се намалува според ширината. Ќе ви обясна много јасно во неколку работи, има и демо, ќе ви покажем демо како тоа се користи. Ако имате точка на интерес, овој концепт треба да го размислувате како прозор. Имате една слика која што е голема, се прикажува на интернет, но кога ќе се намали уредот кој што ја користи таблет, мобилен, се взима дел од неја. Се взима вака дел. Не се намалува сликата, сликата си останува иста. Тоа се вика focal point техника. Таа техника не ја взима целата слика, не ја намалува, туку взима дел од неја. И намалува, да кажем, ако е голема слика сум цел, кога ќе ме отвори некој на телефон или на таблет, ќе ми се гледа само овој дел. Тоа песно го прави сега со апликацијата. Да. Тоа е новата техника, сега се користи многу focal point, се вика, потекнува од светлина и фотографии и за тие информации кои што следат работа со светлина и со леки. И затоа е искористен насловот focal point. Всушност во нашиот јазик тоа значи точка на интерес. И таа интересна техника што може да се искористи буквално во дизајн. Ако сакате на пример да прикажете нешто што е скриено на мал уред, што е доволно информација на мал уред да го види, а ви интересира на голем, самото искуство го менувате, значи имате различно уникатно искуство за таблет, уникатно искуство за мобилен, уникатно искуство за десктоп. И тоа интересно е за тоа што секој корисник и различни корисници кои ќе отворат вашиот апликација или сервис ќе добијат по-различно чувство за секој уред како го отвараат. Значи ако го отвори на десктоп ќе добие едно искуство, ако го отвори на таблет ќе добие друго искуство, што е интересно затоа што самата апликација дава игривост и ги овозможува привлечност. Точка на интерес исто така ќе го работиме денеска, ќе го презентираме и тоа. И ќе ви кажам од кај потекнуваат. Едните потекнуваат од CSS, едните од HTML и прилагодливи слики правата со скриптните јазици. Оли? Цоа техника исто така се сигурна целата схема? Да. Во сите техники, освен во прилагодливи слики и во последната сега техника, имате цела слика. Во последната си има само на белчета, што се фокусира? Не, го крие. А само крие целата слика се... Целата слика постои, он го крие, ва? Ама пак се си има целата слика. Секако. Во првиот случај и последниот случај имате различни слики. Со малко измената техника. Приспособливи слики или responsive images во самото јадро да кажеме и responsive design community ги намерно и го вметнаа tagged picture, кој што всушност се овозможува со самото query на екранот во 5 реда HTML да му дадете различни слики. Вие веќе на сервер сте си креирале неколку видови слики, например, една од 640, една од 480, една од 320. И му давате на самиот интернет прелистувач информација дека ако овој уред е 640 широк, земи ми ја таа слика. Ако овој уред ми е 480 широк, земи ми ја другата слика. И така натам. Значи, имате веќе креирано вие слики, не се креираат тие сами динамички како во првиот случај, току веќе сте ги креирале, ви постојат на сервер, ги ставате на сервер, само давате информација како да ја повека таа слика која што ви треба. Ова пак исто проблем се добива како првиот случај. Да, понеже нема и разлика со другите. Не, во последниот случај се работи за да има самиот интернет прелистуваш поддршка за HTML5, особено за tagged picture, пошто самиот tag си го носи тоа. Самиот tag чува picture и после image се
таа резолуција. Имидж, ги изистувате 4-5 слики во самиот HTML и завршува целата приказна. Се ви треба 5 реда HTML и 5 слики на сервер. Затоа што или 3 слики на сервер, во зависност од тоа која димензија ви е уредо што го публикувате. Во CSS3 се воведе Media Queries. Овие Media Queries го возложуваат на самиот екран да му дадете некој си точка во која што му кажувате дека од оваа до оваа резолуција прикажи ми една слика. Од другата до последната резолуција прикажи ми друга информација или контент. Со CSS тоа се овозможи и самиот responsive design успешно се продаде на глобално ниво, баш ради овие неколку точки. Со Media Screen, јас можам да му кажам на уредот, ако максималната ширина ти е 640 и под 640, комплетно можам јас да му го сменам стилот на тоа што го прикажам на мобилот. Комплетно. Можам нов стил да му дам. А се припак е во еден исти файл. Пошто вика CSS, file.css. Кога ќе стигнем до 320 надрък, друг стил може да. Значи му давам информација, му взимам информација на самиот екран, според интернет прелистувачот, и му ја менувам, му го менувам изгледот или интервенирам во нешто, ако треба да се смени, ја менувам сликата или слично. Оваа техника потекнува од Итан Маркотен. Првиот што ја напиша книгата за responsive web design. И баш со оваа линија ќе завршувате работата за Fluid Images. Толку. Укажувам дека на уредот под 640, земе ми го секој имидж што го имам во дома и користија димензијата на родител. Колку и да е родителот, сликата ќе се биде 100%. Значи, да се намали и да се зголеми, таа пак ќе се биде 100%, особено по таа резолуција која што сум ја дал јас. Оли? Да, нема да има проблем со, например, ако родителот е различна димензија од самата слика да се расте. Сликата ќе го земе тоа што го дава родителот. Ако родителот е из цела колона од екран или цел екран, сликата ќе го наследи тоа што го има родителот. Ако родителот е неколку, да кажеме, три колони едно до друго, тогаш ќе ја земе колоната. Во зависност од тоа колку е родителот широк или мал или голем, сликата ќе се намести според родителот. Односно, кога размислувате во колони, сликата што беше со сликата која што е во две колони. Ако колоната е родител и таа е широка одредена димензија, сликата ќе се дојде до самата димензија на родител. Макс вид 100% значи дека земи ми ја максималната ширина на татко ми или парент и навести ме мене колку што е широк. Сад, не знам, не сака некој пауза до веќе или слично имаме алтернатива од неколку минути. Ако не, може да продолжим. Техниката на флексибилни слики. Еве таа што сега баш ја дискутирате. Значи, на голем екран имате да кажем една-две колони колку и да се, сликата има одредена димензија. Во првиот момент кога ќе стигне да кажем под 640 пиксели, сликата ќе си ја наследи ширината на родителот, односно колоната и ќе се намеси според ширината на колоната. И проблемот со ширината на сликите, како ќе се прикажат на интернет страната и на сервисот, е завршено. Ако вземеме да редуслуваме во точка на интерес, и ако оваа не е сликата, така ќе ја добиеме на помолкурет. Значи самата слика е отворена целостно на десктоп екран, да кажеме 22 инчи монитор. А ако ќе дојде на 7 или 12 инчи монитор, ќе се прикаже само делот на точката кој што ние сме сакали да го прикажеме, да имаме банката се избори. И ќе се прикаже овде. Таа точка може да кажеме да биде тука. Техниката е овде што се двои во колони самата слика. Самата слика се двои, да кажеме, на 12 или 16 единици. И од тие единици ние взимаме дел, и ги прикажуваме кој што не се точка на интерес. Да кажеме, сакам да ги прикажам
трите единици хоризонтално и трите единици вертикално. Тие три единици, ако се поклопат со оваа точка, ќе се прикажат во мал ред само тие единици што сме ги одбрали да се прикажат. Оваа техника исто така комбинира JavaScript и CSS. Со JavaScript се овозможува мерката за единици која што ќе биде да кажеме да се подели самата слика на луѓето кај што припада. 12, 16, колку едната ширина ќе биде 10 пиксели, една единица и юнит, 12, 15. JavaScript во истиот случај ја мери сликата, одредува колку единици ќе биде таа слика и после со CSS додаваме, докриеме тој дел кој што не ни треба и го отвараме таму кај што ни треба. Што е најбитно кога зборуваме за прилагодливи слики? Што треба да размислуваме во димензии кои што немаат конкретна точка. Например, не можете да кажете 728 на 640 ќе ви биде димензија за таблет. Нема само еден таблет кој што е 728 на 640. Има таблет кој што има 806. Има таблет кој што има 1024 на 768. Затоа треба да се најдете, например, кога размислувате да кажеме во неколку уреди за кои што треба да прикажете некој сервис или апликација, секогаш размислувате до одредена димензија, например, од 640 до 728. И ја взимате таа димензија, не точната 728 или 24, току некоја ваша која што вие ги си ја замислите или креирате или ги затрага за тоа што ви правите. Немате одредена точка, но знаете дека од 640 до 1024 можноста да се отвори на таблет е голема. На 1024 резолуција знаете дека можете да се отвори за десктопа голема, за тоа што е по-голем монитор или лаптоп. За мобилен, секако имате една резолуција. 320 на 480 е минималната резолуција, особено од паметен телефон. Над таа резолуција, ако ја земеме ретина, 960. Од 960 до 320 ширина треба да ја вземете во обзир за паметен телефон. 640 исто така до 320 исто така е модел кој што треба да го размислувате. Значи, ако треба да направам дизајн кој што ќе ми опфати крос девайс и користи интернет и веб платформа, веб сервис, веб апликација. Знам дека треба да размислувам во три етапи. Едната етапа е од кај ќе почнам? Дали ќе почнам да работам на интерфејсот од мобилниот и ќе го развијам до десктоп и така ќе ги покријам сите уреди и тогаш знам дека на мобилен можам да размислувам со резолуција од 320 до 640, можам на таблет да размислувам од 640 до 1024 и 1024 нагоре ми се десктоп и лаптоп. Или ќе почнам од средина, ќе почнам од таблет, ќе земам резолуција од 800 на 600, ќе креирам слики, графики, интерфейс, лого, се што ми треба, текст. И ќе отидам чекор напред, да кажеме за десктоп, резолуција над десктоп, чекор назад, резолуција под 640. Третата етапа е најмазливата етапа, почнете од десктоп. Отворите на голем монитор и тоа е. Ако на голем монитор ви изгледа добро, се откажувате од другите до другите по-мали уреди и не ви интереси. Не е така, и да почнете од десктоп, после ги имате голем проблем, тоа да го направите на оптимизирана верзија за по-мал уред. Затоа Mobile First на Лук Вадловски успешно се продаде како концепт, затоа што кога и да правите нешто за било кој клиент, кога ќе имате стратегија, кога ќе имате структура, кога ќе имате скоп, кога ќе имате се што ви треба, и ќе седнете да ја создавате таа апликација. Ако го решите проблемот со мобилните уреди прво, многу полесно ќе ви биде после за по-големите уреди, затоа што ќе имате таму место. Можете да ставите форми, можете да ставите модел, Windows, можете да ставите навигација како сакате.
Много е по-лесно, ако тръгнете от мобиля. И сега, ако аз знам дека 320 плюс 140 ми е сликата за мобиля, що я користвам? И тази димензия я прикажувам на мобиля. Можам да размислам дека от 320 до 640 мене ми е покрия. Значи може да биде да кажем да я користвам техниката на по-голема димензия. И да, сликата се прикажува до таблет уред и преносите мобилни уред. Ако я прикажувам на таблет, знам пак дека имам 640 или 480 до 828 ширини, пиксел. Пак я взимам некоя средина, која што мене ми отговара. Не може да се придружувате на тие димензии. Но треба да знаете кои ви са тие димензии. И за десктоп, исто така, може да ставам димензия 650 на 400. Затоа што така ми отговарал дизайнер. Така дизайнерот е дизайнирал страната или што и да прави. Немате край во опциите што ви се даваат на разполагање. Особено што ви се отварат нови работи сега да размислувате кроз девайс. Предизвик е, ама и интересно. Затоа што знаете дека користењето на интернет страна на десктоп е многу поразлично на таблет. Зошто? Затоа што со таблет можам да отидам во автобус да седнам и да читам. Можам да седнам негде на клуба во парк со друштво и сите тројца да читам. Може да отидам на плажа, да легнам на лежалка и да се читам книга или да се уфам на интернет. Значи самиот контекст не е ист како на десктоп. Десктопи, лаптопи веќе преминаат како workstation решение, таблети и смартфони веќе се користат како регуларни корисници или регуларно користени. Можам да ви го презентирам последниот модел со Responsive Images, кој што го спомнав преди. И ово е тука чисто HTML и ја завршувате целата приказка. Што се случува со него? Му викам, мојата слика се прикажува во основната верзија на веб страната во 600 на 500 пиксели. Ако случайно ја отвори некој уред по-голем од 500 пиксели, отвори ми ја сликата од 800 пиксели. И таа слика се ми кръстил large. Разбирате? Ако сакам да отворам на по-малък уред, на таблет, истата слика medium. Ако веќе сум на мобилен или на по-мал уред, отворим ја най-мало. Со овие 4 реда HTML, кои што се прилично нови во моментов, се уште во концептна фаза, не се уште, да кажеме, прифатени од сите интернет прелистувачи, особено од Internet Explorer, не го чекам сите, и се. Во повеќето модерни WebKit и MOS и KHTML и било кој друг интернет прелистувач ќе користи некој engine, по-нов, овој код ќе ви се отвори. Ова е многу лесен за користење, не треба ништо, треба дизајнерот да ви даде слики и вие се годите да напишете. Се заврши работа. Што се однесува на која од петте техники би е најпаметна, не можем и тоа да јас да го кажем, а можем да ги предложам техниките. Јас обично не користам една техника. Во зависност од контекстот може да користам комбинација од три техники. Да кажем, во одредена резолуција ќе користам Fluid, во друга, да кажем, комбинација ќе користам Responsive Images. А може да користам Responsive Images во комбинација со надминувачка големи. Нема одредено која техника е најдобра. Секоја техника се користи од тоа што го бара самиот сервис или го бара самиот корисник. Така ќе одлучувате која техника ќе ја користи. Но кога развистувате во слики и во графика, секогаш ќе размислувате во различни екрани и различни димензии. Секогаш. Кој да ви спомне слика оваа ќе видиме веб, автоматски знаете дека некогаш негде, за неколку дена или за две недели, за три, ќе се соочите со проблем како ќе ја прикажува таа слика на телефон. Или на таблет.
Сега ви предложам, ќе ви покажам неколку примери како тоа директно се случува во интернет релистот. Ела страна. Ева ги сите млади денеска што ги правят. Не разбирате ли? Mm-hmm. 420 на 468. Гледате како се стана една колона. А предходно беше три колони. Ако отиде на резолуција 640. Доби сосема друг контекст, така? Пошто не има врска со први. Имаме три колони и една голема слика која ги опфаќа сите колони. Ако стане голема, оваа стана уште поголема. Значи оваа димензија на оваа слика, секако ја надминува реалната димензија која што се прикажува тука. Сигурно е над 1024. Можда е 806, можда е 920, како и да. Но секако ја надминува. Затоа што оваа слика е, да кажем, на вид хедра, сами до сами. Оваа техника е со CSS. Чисто CSS, Fluid Images, таа е таа. Е сега, како се користи во дизайн таа техника? Ева ги двете колони. Гледате двете колони? Тука има нешто кое што се вика слайдер, што се дага човекот се потребува да му изгледа фин. Ако почнем да намалувам и стигнем до 540. Пак ги задържувам до двете колони. А сликата не се смалява много, пак е пристоена за овој уред. Ја можем како таблет исто така да доживеам некој дизайн искусство од кое што убаво е визуелно и можем да го разберем што им продава тоа што го користи. Кога ќе стигнам на мобилот, станува една колона. Ама гледате ли, типографијата се смени. Вчера имавте типография? Да. Не бе. И она се смени. Освен сликите, целиот контекст се мени. Например, ако го зголем ова, и самиот маслов тука се зголеми. Големината на фонд се зголеми. Ева го е. Гледате како? Гледате ли? Тоа се вика медија query. Со медија query му кажам дека под целото 28 смени ми ја големината на фонд. А сликата, ако е, гледате сликата, таа се тера флуид со макс вид 100%. Ете. Иако има тука некои слайдер кои што не смета, пак се мести. Не е грешка. Е сега. Ова го имам правено за клиенти и работи користи Angular JavaScript. Ова го имате како искуство, да кажем, на десктоп.
Ова е HTML, CSS и JavaScript. Ако сакам сега јас да го смалам, не е проблем. И да го отворам на мобилен, пак не е проблем. Исто се случва. Ала по Angular има touch interfaces и може со самиот прст ово да го работите. Без користење на тастатура. Ма сликите ми се секаде исти. Димензијата на сликите ми е секаде исти. И да го зголемувам и да го намалувам, сликите ми се истите слики. Една слика, не ја менувам никога. Таа е. Сум ја оптимизирал, сум ја правил што сум правил како дизајнер. Не знам што ја стрипт и PHP да креирам кеш и било што со база да работа. Ова решение ми е ОК. Сликата ја оптимизирам во нека одредена димензија која што би тежала даже 100 килобайти. И проблемот ми е решен. Ако размислуваме со focal point. Focal point иако ова е мешана техника, еве пример за мешана техника, истовремено е fluid и focal, запазете го човекот тука што е. Вие не чуете. Разбирате? Значи самата слика прво е, да кажем, фигурата му е до над колената и се гледа целиот човек. А интересот по слика ми е човек. Ако имаме лого тука, логото ќе биде, ако имаме нешто текст, текстот ќе биде. Ама како ја намалувам? Така на него под Джон Вейн поза стана бистро. Така? Фигурата му дојде до градниот куш. Значи, информацијата која што нас ни е битна да ја презентираме во случајов, ни е овој тип, и типот ги взима, да кажеме, овие единици тука, ако ја замислиме како поделена единица самата слика, ги взима тие единици кои што на нас се од интерес, во случајов со невестата, парот ни е битен и ја фокусираме сликата баш кај некој дел кој што се оди. Ако тоа го прошириме по-широко, ќе се отвори малце и сашце. Ама пак имаме колони. Пак имаме типографија во колони и слики во колони. Значи, во моментов наједноставното и најлесното решение за да направите крос девайс, крос платформ дизайн, вие со користењето колони. Е, сега ми обрште пример што сакам да ги прикажам. Например, оваа дема со мачето. Разбират? Оваа слика со мачето сега не се мени. Доаѓате од една димензија и застанат, иако овие доле се минуваат, поширени. Таа само се крие. И имаме focal point. Focal point во комбинација со fluid pack. Како техника. До одредена димензија се шири, да кажеме над 728, и која е тука, над 640, до 640. Резолуцијата до 640 покажуваме дека сега нешто ќе се смени. Над 640 однесува ми се како fluid, под 640 однесува ми се како focal. Така? И дизајнот ви е фин. Нема да се растори, нема да се прекрши, ќе биде пристојно, ќе изгледа како што треба, квалитетно,
и ќе може тој што го користи да, да знае што користи, да ја види информацијата. Што е всушност многу битно. Целото тоа на дело го имаме на секаде веќе. Еве што се случува со адаптив. Го видов се тоа. Че сега нема да се повтори. Ама на почетокот се случи. Како дупка. Дупка имаше, нели? Па ја, го намалив екран, се случи дупка, па се појави нова слика. Па уште па го намалив, се појави друга дупка, пак се појави нова слика. Тоа се случува со адаптив. Затоа што има дел од секунда каде што се креира сликата на сервер. И треба да се креира на сервер и да се врати пак назад. И што се што ќе се случи ако има некој прекор, на пример, не знам. Снема струја на сервер. Нема слика. Или не знам, телефонот користи 3G или не знам, GPS, му завршил кредитот и снема го интернет. И нема да го видите хедерот од веб страната ни. Примерот со адаптив одново прикажав каков пример може да ви даде, ама може да се надмине тоа доколку решението е различно. Е сега, кога зборуваме за иконки, затоа што не смееме иконки за да ги изоставиме, тие се најбитните работи. Ако земете апликација на телефон и отворите Apple Store или Google Play, таму ќе видите само иконки. И иконките имаат предизвици. Една иконка која што се би, би се прикажувала на десктоп или било да кажеме 64 на 64 или 128 на 128, на телефон не може да биде таа дефиниција. Нема потреба да биде. На телефон ќе биде или 16 на 16 или 32 на 32 или 64 на 64. Но секогаш на телефон иконките се користат како копче најчесто. И ако копчето ни е прстот, овој дел тука од прстот ни зафаќа од 32 до 42 пиксели. Да кажеме плоштина на клик, квадратен метар. Нашиот квадратен метар на, на стисок ни е од 32 до 42 пиксели. И кога правите дизајн, ако средната апликација или веб страна која што не можете да ја кликнете за тоа што ви е премала, тоа што ја правил или да дизајнирал апликацијата, не мислел дека ќе треба да се користи со прст. Обично во нашите апликации во оваа држава се се такви. Сите користиме се со прст, а пола нација веќе има таблет. А сите мислел дека треба само со мал да користи. И така. Никој не го игнорираат фактот да останал дека има луѓе кои што стварно може со прст да го кликнат ова и треба да биде кликабл со прст. И таму, например, резолуцијата на иконката може да биде 32 на 32, 42 на 42, зависи по кава, но од 32 до 42. Од Android, например, стандардот е 32 беше добре пиксели иконките да бидат, после ги сменија во 36. На iOS, кликабл ерија беше 42, со ретина стана 84, затоа што има 1:2 ретина, или HD. Всушност прави, што прави ретината? Ја взима димензијата од, да кажем, 1024x768 и ја прикажува во димензија, ја стеснува, ја компресира на екранот и ја прикажува во димензијата 640x680 и 800x600. И квалитетот изгледа, вау! Ама не е баш така. За да го прикажете тоа, ви треба повеќе интернет, повеќе мок на вашиот уред, нели, RAM меморија. Решението за иконките може да ви биде многу пофлексибилно, сепак и тие се битмапс и графика, кој што се уште не станува на вектор, но нив можете да ги оставите исти низ целата апликација. И од крај до крај да се широки, големи, високи, и на мал уред, тие нема да се смеат димензијата. Може да се останат исти. И сте завршили работа. Во врска со векторската графика.
прочите без нея не можем да завършим предмет. Векторската графика ни възможува други опции. Попратите оба и дълг. Той се изсъртал директно в браузър. И за него не е проблем. Нищо. Популистите SVG СВГ имат XML. Директно ще се изсъртва. Ще ми, например, ти работите в Illustrator или в Inkscape. Ти направите никакъв дизайн. Да кажем логото на Deep. Ако го ставите като СВГ в интересната, той код автоматски ке се прикаже в XML, затова що самият СВГ е XML. И го изсъртва самият браузър директно. И нямате проблем ни с пиксели, ни с density, ни с големина резолуция, ни с нищо. Ама не можете да прикажете фотография. Пак ти биде вектор. Например, графа ва е супер. И затова ще я можем графа да се прикажа. И това няма нищо да ви се случи. Ти се биде и на голема резолуция, пак си се... Ти се мести. Квалитетът не се наруши. Оваа слика тук, всъщност не е цяла слика. Ова е слика. Оваа слика си е 320 цяло време. Елемент. И тоа може да ви биде опция. Направете веб страната в три колони. Ставете ги тия колони по 320 пиксели широки. Направете ги гап по 20 пиксели. Кога и да се намали екрана да се сголеми, всекако ке имате добър излез. От три колони ке стане две колони, ке стане 800 пиксели широко, до 640. Кога ке се намали на 320 пиксели широко или 480, пак ке се остане. Не се менява нищо. Сликите ви остануват исти. Все ви останува исто. Единствено правите реколонизиране, решетката ви на минутите. Ако е 960, грип. 960 грип, заради той беше успешен и още се користи. Затоа што го възможува по-дълба на колони во 320. 320 широки колони пиксели го възможува една колона, две колони и слично. В зависност от това какъв е мониторът и колко е широк. Що можем друго да ви кажем във връзка с сликите? Например, вакво копче с градиенти с осенки. Това веки го пишуваме от CSS. Сенката можем да я напишем от CSS, градиентът можем да го напишем от CSS. Това слитичка не яма, можем да я додам в бекграунд. Какво и да е, самото копче веки е... Копчето като копче го изсъртвам директно от браузър от CSS. С CSS може да го дам сенка, градиент, боя, ширина, писина. Единствено, що имам проблем е да прикажем пиксели на слики. Бикма. Затова го имаме това предаване днес, за да може да ви пренесам по-лесно, барем за овие 2 часа, како да се снайдете, кога имате слики, како да ги прикажувате на универзално носителите. Има сигурно повеќе техники и сигурно повеќе решения, които ще всеки ден излигувате. Сигурно има и други модели на решаване, що не е с PHP, що се LAMP, но що се, не знам, Lisp или Parpenal или Python, що е да биде този скрипт, не знам. Трябва да знаете дека постоят техники. Постоят неколко видови фреймворкс за овие работи, може да директно фреймворк да си знаете. Това да го решите одно. Ако не ви се програмира или не ви се пише от CSS или не имате дизайнер, available, само да си найдете фреймворк. Responsive Design Framework си имате Fluid, Flexible, Adaptive. Щом слушнете Adaptive, знаете дека се рекреира нещо позади. Щом слушнете Fluid, размислувайте во течност. Всекоя колона е течност, која што е изтурен и во зависност от колоната е полна. Кога размислувате во Flexible, размислувате во еластичност. Самата слика е еластична и самият
контент. Мислам дека имаме едно 20 минути за прашања. Кој сака, нека повели. Ако имате прашања. Сигурно имате прашања? Може да не имате прашања. Започинява да се да ми кажете нещо. Не формите, като ми се задава. Формите и купчинята се изсъртуват директно. Не се формите, като ми е формата, но формата на копче. За ово копче конкретно? Не, не е много. Каже мога копче, му вика лак. Дай ми боя църна в CSS, суправено. Дай ми бордер 1-2 пиксели. Ово е бордер. Но викам, стави ми раунд корнерс. Заобли ми ги агите. Кажеме, да я надминува тази ширина. Ако 20 пиксели е доволно, ова ако го прошириме нагоре, ще стане различно. Да кажем. Ело купчето. Може да учите това? Не си гледам? Не си гледам, гледам. Там за купче има border radius. Ако го изключим тези border radius, копчето стана отправо. Ставя на 40 пиксели, за да може да го сбере това и да стане овално. Ако го намалям до 10 пиксели, ще стане само с round corners. И сега копчето, сенката му на копче, исто така му е пишал. Че няма потреба слика да, да е навигам оба слика. Самото копче ги го напишем директно. Колко шедъл, толкова. И правилото го възможно. Е, сега. Що е убавината в респонсив на веб дизайн? Що можем да го представам тоя, що сакам, без разлика на уреда, що се користи. Едноставно техниката и начинът на размислуване е available и ни дава отредена можност това да го... Гледате, например, тук, ако го намали в екрана, сликите ги снимат, тие що са иконките. Там не е. И се попълнява негде после 500 пиксели. А не е много бъд големина, да кажа. Например, какво ова слика? Ова слика е fluid. И си оди според колоната, колко и да биде. Нормално за десктоп. Се остава однакво за тоа, ако я фати цялата големина на десктоп мониторът, и много е близко пред нашите очи, почва да ни смета за тоа и се оставаат овие маргини за десктоп компютери, особено се по-големи. Ама, например, ако я намаляме, самата слика се намалва според големината на екраната. Исто така и овие слики тук. Ако внезам някакъв начин пост, била слика от... Как най-добър комишен. Само да слика се намалва. Се отвори ли да сега веб страна на мобилен, така? Или ова го добивате обичам? На тия страни, що има някакви информации. Ама ера го истото и со овој фон тук. А ако го заприметите, ова е едиториал и тоа е слика. Ева. Той си е цело време истот.
Не му се мину ништо. Еднаиста слика е all the way. За разлика од оваа слика, која што ако кликна вака, ја отвора само сите. И со модал window исто, ако отворите слика и ви се отвори со pop-up или модал window пак, и не треба да ја земете подлежа, дека треба да може да има опција да се на малко разлика. Затоа што ако отвори некој на мобилен телефон, ќе му се види само дел од сликата на телефон. Нема цела слика да му се види. После треба со прстот да иде да го зумира, да зумира, што го утепува неговото искуство, после му иде да го фили телефон. Што не е видно слика. Че мора да ги имате во време кога се смени се, до пред 10 години, се беше tool oriented. Има одредени процедури, се прават за нив одредени функции и апликацијата работи. Нема корисници, корисниците уште не беа центар на внимание. Од 2000 и некоја наму веќе се стана user center дизайн. Денес веќе имате user experience. Слушате наравно. Баш ќе ги слушате овие концепти и што значи корисничко искуство, особено user center дизайн. User center дизайн значи дека корисникот е тој што треба да се на кој што треба да се фокусира. Неговите потреби, неговиот контекст, во околината кај што го користи и неговите мотиви за тоа што го користи. Затоа се мачиме вака со убавини, со колони, со типографија, за да може тоа што го правиме, да го направиме за да може некој да седне и да го користи. Ако не успееме тоа да го постигнеме, нашата апликација, тешки се шанси дека може да се пробава. Има техники кои што се користат и за менито. Има техники кои што се користат и за типографијата. Има техники кои што се користат и за форми. Генерално, за било што треба веќе да размислувате во флексибилност. Во флуид, во дизайн. Дали некој што препорача платформа нека наместо пишување код? Да. Доколку сакате да користите апликација која што, например, дава административни задачи. Имам база на податоци со информации и имам многу копчиња, многу форми, многу процедури, тоа што ви препорачал Bootstrap. Bootstrap е добар за да создавате нешто и при тоа да изгледа тоа пристани. Немате многу контрола на дизајнот и претежно го користат програмери. Беше мислат на WordPress, на Joomla? Тоа се контент менеджмент систем. Во случајов тоа е избор кој што саме проект го одреди во односно тие што го бираат проектот. Да, но мислат дали Мигроч би препорачал таква контент менеджмент систем или не знам, по кастомайз, некој што вие сте го направили? Јас имам искуство со 5-6 контент менеджмент системи. Имам работа со WordPress, претежно со WordPress работам, го користам, го имам користам GetSimple, OpenCart, Joomla, Drupal, Concrete. Значи, нема некоја да кажеме, не су пристрасен во некој. Најчесто е WordPress го користам за тоа што ми го барат клиенти. Од Responsive Framework најчесто го користам Foundation за тоа што ми е возможно костур за кој што ја можам после да се играм со дизајнот. Не ме ограничува кој го густра на време да ми направи сенки, коцки, да ми стави пиксели, кај што треба, кај што не треба. Имам слобода и Foundation ми е по-прилагодлив за мене како Responsive Framework за проекти што ја користам. А за зависи. Ако, например, сакам да креирам веб страна, презентација за клиенти, ќе користам GetSimple. Многу е просто. Има неколку тагови, PHP скрипта е. Луѓето што го користат го напишале во HTML5, што го програмираат го напишале во HTML5. Едноставно е, 5 страни, еден корисник, толку. Даваш на клиентот, чао пријатно. Може само да се смени текст, само да се смени слика. Ако има нешто што, например, ми треба SEO, ми треба секој ден да објавам содржина, сакам да ставам и галерија, и форми, и слики, и било што. WordPress, Joomla, Drupal.
Ако е по-едноставно, WordPress. Ако е по-комплексно, портал, списание, тежка артилерия, друго. Joomla не би го препоръчал, от 1 до 5 на Rectangular SIPA. Що да? Не си фан на Joomla. Друго да ви препоръчам за e-commerce сайт. До сега 4-5 проекти имам с макувана в OpenCart. Върши работа комплект. Си работите само на дизайна. Пообразувате с оплатъжен систем. Директно с клик. Ставате API. Чао приятно. OpenCart ви е e-commerce решение. ФОС решение. CTOVS е open source. И WordPress, и Joomla, и Drupal, и OpenCart, и GetSimple. Може да ги найдете на Git. Да си ги синете или даунлоудът от нивната веб страна директно, си ги користите и си слобни за користите и слобни за минула. Общена работа. Все, що е open ориентирано и все, що е General Public License, е по-добро за вас. От third party, proprietary или било какъв друг софтуер. Ако вземете, например, да користите някой си фреймворк, който ви е proprietary, за някой слич, утре, ако ви го изключат, ви я тръгнат лицензията или не сте платили, или нямате право да менувате на него, нямате такава свобода, ще ви го тръгнат. Че всекаш ориентирайте се кон, особено на интернет, за този интернет го има така глобално, кон свободен софтуер, свобода на зацелуване и свобода на користване. Post Movement при нас е активна, особено на ETF, на природно датчик не толкова, ама се явава и там. Ама както ще може да видите, Android век е доминирана с скоростите уреди. Сите знаем, дека Android оперативен систем е GNU Linux оперативен систем, развиян от Google. И може да си го синтите целият код от Git, и да си го направите според ваши потреби. Веки почнаха да излекуваат други дистрибуции от Android алтернативи, кои ще се тест. Имате Ubuntu излезе со таблет верзия, користейки къде е Unity. GNOME 3 също така направи таблет верзия и мобилна верзия на своят оперативен систем, користейки идеите от Android. Промените там ще се случат. И особено, аз също съм ориентиран към интернет, към веб платформата, затоа што ми ги покрива сите платформи. Нема ограничување, потребно е интернет, ама сите имаме интернет и ви овозможува пристъп от секој уред. Значи, без разлика каков оперативен систем е тоа, сигурно имате пристъп. Сигурно имате HTML, ако ги отворите на вашето десктоп или таблет или уред, мобилен телефон, сигурно ги имате интернет. Како веб сервис можете да го дадете тоа директно достъпно, без да мислите как ќе се изконфалира, па дали ќе можем сега деплойно да направим, или дали ќе можем сега база да го изплоим, или не знаеш. Клауд, исто така ви е решение за ако сакате да складирате нещо към база на податоци, можете сами да си направите клауд на ваш сервер, користейки Ubuntu Cloud и Debian, или било кой друг серверски GNU Linux оперативен систем. Како и да е, немаме веќе еден екран, имаме много екрани и нямаме еден уред, имаме много уреди. Сите са тези уреди центрирани около корисникот и какво е неговото изкуство. Апликацията може да прави чуда, ако не знам ята му е пренесна тази информация на корисникот и какво може да е користи от джаба апликацията да прави чуда. Да кажа, мисляме като в момента имам тази паузата, що не изкористихме, сега да изкористиме. Па, ако имате още някакви прашене, може да пращате. Ако нямате... Интернет Експлорер е най-добър браузър. Интернет Експлорер е най-добър браузър да се инсталираш и да се симнеш друг браузър. Само това може да Интернет Експлорер да е напият. Нищо. Може би по... не знам, версия 12 ще стане браузър. Благодаря много, па...